Дисциплини во проучувањето на психологијата. Едната од овие дисциплини е биопсихологија. Биопсихологијата ја проучува поврзаноста помеѓу мозокот и нервниот систем со човековото однесување. Клиничката психологија, како објект на интерес, го има проучувањето на абнормалностите, растројствата, болестите на умот, како и другите умствени и емоционални нарушувања, нивна дијагностика и третман. Психологија на советување е блиска до клиничката психологија. Таа има советодавна улога која третира личности со одредени проблеми во брак, семејство, училиште, кариера, меѓучовечки односи и така натака, и се разликува од клиничката психологија со тоа што клиничката психологија има повеќе психотераписка функција, за разлика од психологијата на советување, која што е со советодавна функција. Когнитивната психологија, всушност проучување на когнитивните процеси, ги проучува начините преку кои луѓето ги добиваат, разработуваат и користат информациите. Когнитивни процеси се мислење, говорење, перцепирање, меморирање и така натака. Развојната психологија ги проучува развојните стадиуми низ кои поминува човекот, како и влијанијата врз истите. Социјалната психологија го проучува начинот на однесување на луѓето, мислењата, ставовите во контекст на општествената ситуација.